три нови згради од ТЕТ-ово се во проектот на Хабитат Македонија. Во нив ќе се работи со цел заштеда на енергија, топлина и заштеда на сметките за електрична енергија. Енергетската ефикасност е особено важна во секторот домување, кој е втор по големина потрошител. Ние вршиме промоција, а свеста кај луѓето расте, смета Теодора Стефановска, координатор на проектот за енергетска ефикасност за секторот домување. Енергетската ефикасност е особено важна. Нашиот проект, проектот на усетите на Хабитат Македонија, ја таргетира енергетската ефикасност во секторот домување како втор најголем потрошител на енергија индустријски по сектори гледано. Значи, потребата е голема, потрошувачката е голема. Потрошувачката нормално дека влија и на нашите домашни буџети, меѓутоа свеста треба нели нормално да работиме на зајакнување на свеста дека инвестицијата за енергетска ефикасност која што ја вложуваме денес нас многу брзо ќе ни се врати. И тоа се трудиме да го постигнеме преку тие детални енергетски контроли. Значи не само да им кажеме на луѓето колку заштедела процентуално во топлина и во пари, туку и да покажеме за колкав период нив ова инвестиција ќе им се врати. Значи, ако земале заем за изолација на фасадата за 10 години, дали до 7-та година веќе ќе им биде вратена таа инвестиција. Ние на станарите им даваме можност да ги изберат мерките за енергетска ефикасност кои што сакаат да ги имплементираат во своите згради. Значи, можеме да вршиме енергетско ефикасни реконструкции на заедничките делови, зборуваме за фасадите, изработка на коси кровови, изолација на крововите, а исто така и зборуваме за интервенции во нашите станови, значи тоа е замена на балконските врати и прозорци. За сега во минатите згради, минатите две згради имавме само интервенции во индивидуалните станови. Значи, станарите да добија можност да ги заменат балконските врати и прозорци. Интерес за фасада постои кај секоја од овие пет згради кои што ви ги напомнав. Ние сме отворени од проектот, бидејќи ние даваме поволни заеми. Значи, станарите треба да се задолжат со поволен заем, со некомерцијални услови од 3-4% каматни стапки и при тоа нели тука треба се донесе една заедничка одлука на ниво на заедници на собственици. Се надеваме дека по донесување на таа одлука ќе проследиме и со изработка на фасади во општината Тетово. Зелените работни места вклучуваат активности кои го подобруваат квалитетот на животната средина. Покрај тоа се обезбедуваат достоинствени плати и патишта за излез од сиромаштијата. Ова беше кажано денеска при промоцијата на студија за потенцијалите за зелени работни места. Студијата е проект на УСЕИТ и Хабитат Македонија за енергетска ефикасност во секторот домување. Проблематиката на зелени работни места е релативно нова и пошироко во светски рамки. Досега најголем напредок постигнале некои од високо развиените земји, пред се Америка, Австралија, Канада и земјите од Европската унија. Во студијата се прави еден напор да се опфатат нивните искуства. Што представуваат зелените работни места? Тоа се работни места кои што, на кои што се вршат некои работни активности, кои што придонесуваат за унапредување на квалитетот на животната средина, искористување на обновливи енергетски ресурси, потоа подобрување на енергетската ефикасност и така натаму. Што се несе до Македонија, не можеме да кажеме дека во овој поглед сме напреднале, меѓутоа сепак постојат некои искуства. Значи, зелените работни места не се само нови работни места, тоа се дел од оние работни места во постојните сектори. Во најголема мера се среќаваат во градежништвото и се разбира сите оние иницијативи кои што значат подобрување на енергетската ефикасност, дали во стамбениот или во делните објекти, делниот сектор, тие имаат, се разбира, контакт и можеме да ги класифицираме како зелени работни места. Сепак, иако одреден напредок постои, не можеме да кажеме дека се уште сме кој знае колку напреднале и не сме фатле чекор со високо развиен свет. Постојат одредени бариери кои што се од најразличен карактер, било од организационен, од правен карактер, бариери во политичката сфера, но исто така и бариери во сферата на градежништвото, заради тоа што дел од овие работни места не се доволно атрактивни, имаат, да кажеме, релативно ниско се платени, постои миграција на работната сила, посебно во високо развиените земји, и сето тоа се пречки кои што невозможуваат побрз развој на овие, на појавување на овие зелени работни места. Во студијата е направен напор да се укаже на евентуалните мерки кои што би го поддржале отварањето на вакви зелени работни места, се сугерира пред се на владата, на креаторите на политиката да преземат одредени мерки од фискален карактер, мерки за поддршка на
пред се иницијативите во градежништото, мерки за исто така на пазарот на труд и така натаму. Хабитат во Тетово започна со работа во 2012 година. Досега енергетски контроли биле извршени во две згради во Тетово, каде што биле заменети балконските врати и прозорци.